Нов слој асфалт е вреден у улици Јастребачкој. Значи, пред тога е одредена водоводна таа инсталација комплетна, нов слој асфалта, одреден е нов слој асфалта у целом дужином улици Берловачки пут. Улица Добродолска е одредена комплетна, значи тоа е од великих проекта што треба. Е, сад е купено, купено е земјиште, град Пирот е купио земјиште за изградњу спортскиот терена. Ја се надам да од следеќе године да ќемо да реализуваме и тај план да се то одради. Надам се да ту може да уѓе у тај проекат и изградња канцеларије, местне заедници, и тоа е тоа.